нашата општина е општина во која што текстилниот сектор секогаш работи, посебно текстилниот сектор по сабота. Така да според насоките на Министерството за труд и социјална политика, детската градинка Весели Цветови веќе неколку месеци наназад работи секоја прва сабота од месецот. Е, сега на почетокот интересот на дечињата беше мал. Започнавме со 3-4 дечиња, за да последната работна сабота прва од претходниот месец стасаме до бројка од 14 дечиња, што е задоволително и сметам дека секој еден родител кој што има потреба за да го остави детето на згрижување во детската градинка, секоја прва сабота од месецот може да го направи тоа, бидејќи ние секако сме тука и секако работиме со персонал целокупен, значи вклучени се сите, и воспитувач, и неговател, и служби од кујната, значи и хигиеничари, значи се што е потребно за нормално функција. Значи сите дечиња кои што се на престој во детската градинка Весели Цветови од јаслен дел до 6 годишна возраст, секоја прва сабота од месецот можат да бидат на престој во установата, значи ги згрижуваме и воспитуваме, и можат да ги користат нашите услуги.